Носител на највисокото општинско признание на град Штип, Орденот Свети Никола, годинава посхумно ќе биде за академик Јордан Поп Јорданов. Признанието се доделува во чест на неговиот исклучителен и траен придонес во науката, образованието и општествениот развој, како и за неговата значајна улога во афирмацијата на градот Штип во земјата и во светот. Орденот Свети Никола традиционално се доделува по повод патрониот празник на градот, а со посхумната награда се оддава посебна почит и благодарност за делото и наследството што академик Јордан Поп Јорданов го остави зад себе. Академик Јордан Поп Јорданов беше македонски и светски познат јадрен физичар, редовен професор на Електротехничкиот факултет во Белград, во пензија, на одсекот за енергетика и електротехнички науки, филозоф и енергетичар. Тој беше претседател на Македонската академија на науките и уметностите во периодот од 1984 до 1991 година. Како учесник во Народноослободителната борба е носител на Партизанска споменица 1941 година, а во 1950 година беше првак на Македонија во тенис. За допислен член на МАНУ е избран на 25.12.1969 година, а за редовен член на 26.12.1974 година.